Ознаките МК на регистарските таблички на возилата до 12-ти овој месец треба да биде сменети со налепница на која пишува НМК, согласно дел од одредбите на преспанскиот договор. Граѓаните се прашуваат дали повторно ќе се случи да треба да чекаат ред сега за налепници. Од МВР велат дека тие ќе се подигаат во станицата за технички преглед и ќе бидат бесплатни, а постапката ќе биде едноставна со тоа што собственикот на возилото ќе ја подига на шалтер и самиот ќе ја залепи на регистерската табличка. Со цел, нели, да не мора да се менуваат табличките, нели, иако, нели, тоа е обврска од преспанскиот договор, Министерството за внатрешни работи најде решение тоа да се надмине со лепење на налепници врз онаму каде што пишува МК, да се залепи фактички налепница на МК и фактички тоа ќе биде решението за да не се изложуваат граѓаните на дополнителни трошоци. Применувањето на личните документи со новото име. Граѓаните се соочија со огромни гужви и чекања пред шалтерите на МВР при поднесување барање за промена, но исто така и за подигање на новите документи. Од МВР известија дека за жителите на град Скопје, полициски службеници ќе им ги доставуваат новите документи до нивните домови. Како што информира Ангеловски, досега до домашна адреса биле доставени околу 1000 документи. Одбинати од понеделник функционира доставата на домашна адреса, ова е само за територија на град Скопје. Се разбира да че овој период на достава е 7 дена. Полициските службеници во тие рок од 7 дена ќе дојдат неколку пати да ве најдат на ваша домашна адреса, доколку пак лицето не биде најдено, тогаш личниот документ се враќа во МРТВ и граѓанинот ќе може слободно да го земе од зградата на МРТВ. Со преспанскиот договор преземена е обврска за промена на документите во кои Република Македонија треба да се замени со Република Северна Македонија. Голем дел од граѓаните се уште не ги смениле пасошите, но иако беше упатено барање до Грција да се пролонгира рокот, официјална Атина јасно стави на знаење дека не прифаќа пролонгирање на рокот, бидејќи сме имале доволно време да ги смениме документите. Од друга страна пак Грција досега не презела ништо за исполнување на незините обврски од преспанскиот договор.